во отсутство на одговорност на сите нивоа, очигледно дека граѓаните нема да имаат доверба во институциите. Да тргнеме поред. Ако ние сме општество во кое што сме детектирале дека највисок ризик од корупција се силните политички влијани, дека отсутството на интегритет е заеднички именител на сите фактори на корупција, дека транспарентноста не е на ниво кое што го посекуваат граѓаните, понатамо, дека дискреционите овластувања се злоупотребуваат, тогаш повеќе од јасно ќе ни биде дека одговорноста ќе биде на ниско ниво. Каква е одговорноста на вработените? Ако знаеме дека непотизмот, кронизмот, клиентелизмот се главните играчи во општеството, повеќе од јасно е дека вработувањето во јавните институции не оди по мерити ветинг систем, туку оди повторно преку политички партиски влијанија. Вработените, вработени на таков начин, не одговараат пред своите предпоставени, еве затекнати во институциите пред повеќе години, можеби професионалци се, туку одговараат пред партијата. Тогаш не можеме ние да очекуваме некаква одговорност, која тој вика, знаеш ти кој сум ја? Јас сум од таа партија. Па што ако си од таа партија? Што си сработил? Ништо. Каде е одговорноста твоја? Ја нема.